Ставка во Кавадарци се организира саем за вработување во организација на Агенцијата за вработување. Овде во спортската сала Јасмин, невработените и работодавачите ќе се сретнат на едно место каде што работодавачите ќе ги понудат своите можности за вработување, а невработените ќе имаат можност да изберат квалификувано работно место според она што го бараат. Во ова линковско вклучување разговараме со директорот на Агенцијата за вработување, господинот Поповски. Господине Поповски, кажете ни со која цел се организира саемот и колку денеска во Кавадарци, колку фирми се представуваат? Пред се ова е трета манифестација од третиот циклус на саеми за вработување. После Штипскиот саем, Кавадарци е трет, така да 28 компании денеска ќе бидат присутни тука во Кавадарци, од регионот. Со тоа што се надеваме дека на едно место ќе се сретнат и понудата и поборувачката на работни места. Ќе се поразговара директно со работодавачите, ќе се види кои се тие работни места, кои се тие образовни квалификации или дополнителни вештини кои што треба да ги поседуваат лицата кои што бараат работа. И едноставно, најбитниот момент ни е да младите луѓе кои што допрва треба да изберат образовен процес, го посветат овој саем, да што се бара, да научат како се бара работа и да изберат профил кој што во иднина ќе им даде работно место, а нема да бидат невработени лица. Со оглед на тоа дека Кавадарци е еден од градовите со најниска стапка на невработеност, дали имате информации колку баратели на активни баратели на работа има во моментов и колку изнесува таа ниска стапка на невработеност? Па согласно информациите со кои што располагаме и од моите колеги кои се од Кавадарци, над 2150 лица бараат работа во овој момент како активни барачи на работа, а во едно стапката на невработеност која што официјално ја има во општина Кавадарци е некаде под 7%. Така да доколку се направи една дистинкција со другите градови, Кавадарци може да се каже еден град каде што процентот на невработеност е под 10%, односно се намалува драстично во последните неколку години. Кажете ни кога би ги информирале граѓаните за саемите кои што се организираат низ републикава, кога би излегле со официјалните извештаи за она колку луѓе се вработиле преку ваквите манифестации? Па последниот настан и последниот саем од овој циклус, на третиот циклус ќе биде на 15 јуни, така да 15-ти ден секогаш што ставаме на компаниите да се завршат својата работа, значи да направат интервјуа, селекција, прво селекција на CV-а, па интервјуа и нормално потоа да одлучат кого ќе вработат. Така да некаде околу 1 јули веќе би требало да ги имаме првичните резултати, но сепак се уште е рано, значи кога кренете затоа ќе ги имаме некаде крајот на летото, така да пред почетокот на четвртиот циклус на саеме кој што ќе почне некаде крајот на септември месец. Мислам дека ќе ги имаме веќе оние квалитетни информации колку имаме успешност од саемските манифестации. Саемите се организираат од 2014-2015 година. Вродуваат ли со плод ваквите саемски манифестации? Саемот има, да кажеме, две карактеристики каде што ги дава резултатите. Првото е видливост на работните места и квалификациите, сите оние што бараат работа, така да ќе може да се насочат кон она насока или квалификација која што е потребна од работодавачите, а воедно на класичен начин се доаѓаат во контакт со самите работодавачи и невработени. Значи над 21.000 CV-а се доставени. Согласно информациите на работодавачите кои што ги имаме заклучно со 2015 година, над 2500 лица во тој момент беа вработени. Така да мислам дека бројката е далеку повисока, но ова е согласно информациите на самите работодавачи. Јас се надевам дека и овие саемски манифестации кои што сега ги организираме ќе дадат соодветен број на вработување, но да дадат и соодветен број на сочување на младите лица кон техничките науки или кон оние работни места, односно образовани профили кои што имаат иднина, односно веднаш вработување по завршување на образованието. Директор, ви благодарам и ви посакуваме успешности на овој саем. Благодарам и на вас.